Котури се донев учителот со новогодишен концерт, еве амбиент новогодишен веќе започнува. Каде концертот, во колку часот, влезот, дали ќе биде слободен? Да, традиционално, како и секоја година, пред Нова година се одржува нашиот полугодишен концерт, за да младите игрорци покажат на публиката што е она што го учат напорно цела година. Концертот ќе биде во Домот на културата во четврток, значи тоа е утре, почеток на концертот 19 часот. Картите, билетите се продаваат по цена од 50 денари и може да се набават во самиот културен дом. Имавте концерти претходно во Центарот за деца со посебни потреби? Па да, пред два дена, во понеделникот, значи, воочи на Свети Никола, традиционално веќе пета година, со Здружението Цивитас одржавме хуманитарен концерт за децата со посебни потреби, каде што средствата собрани од овој концерт ќе бидат донирани за набавка на специјално возило за нивни потреби. И можам да кажам дека концертот беше многу успешен, бидејќи салата беше преполна, се бараше карта повеќе. За новогодишен концерт што ќе видат публиката? Па публиката ќе види многу нови работи, многу радост, многу ентузијазам и мислам дека ги поканувам сите граѓани кои може да повели за да видат што е она што ние го работиме.